ова мислам дека е еден од единствените предлог закони за високо образование што ден денеска не ги знаеме кои се авторите на предлог законот. Државното пенетрирање, целата логика на законот кој се служи како бор машина практично во зидот на автономијата на универзитетот, не може да ги изложи и не сме, и мислам дека они немаат професорска група која го правела тоа. Они имало во тие работни групи, знаете, кога работите такво нешто, едно ниво е општа дискусија. Што мислат, тука можете да соберете професори, они ви кажуваат гачкиот принцип, ова ни смета, па примери даваат, па и тука една дискусијата се разводнува од 300 идеи. И потоа правите работна група која треба да ги направи членовите на законот. Тука нема зафрканција, тука се два-тројца кои треба да ја сработат. Тоа е црнечка работа по некој пат, кога волјата и идеите треба ги претворите у законски норми. Треба знаење, треба јазик да го контролира, тоа се вика номотехника на закон. Они тоа го работеле референти у Министерството за образование, тоа е 100%, тие законски одредби, а оваа група која претходно дискутирала за се и се што околу високото образование, тоа можеле да бидат работни групи, имаме проблем со ова, имаме проблем со она, бла-бла, имале некои записници општи и потоа го даваат тоа на групата која треба да го сработи нормата и тоа се скоро сигурно референти во Министерството за образование, никако професор тука не учествувал, или замолиле немојте ова законот, во овие решења не се популарни за професорите, да не држите анонимно. Може и таква ситуација да има.